15 нови песни ќе бидат испеани на 21-то по ред есенско издание на Фестивалот на детска песна „Јаболчиња од Тетово“, што ќе се одржи утре во Центарот за култура „Илјо Антески Смок“ со почеток од 19 часот и 30 минути. Организаторите велат дека сѐ е подготвено и задоволни се што и оваа година интересот е голем, па картите се веќе распродадени. Да кажам дека повеќе нема карти во партерот, затоа што сите се продадени. Благодарност до сите оние добри луѓе кои сакаа и секогаш го поддржуваат овој фестивал. Песните се снимени во студиото Тамница, сите песни се таму снимени и продуцирани. Жанрот на текстовите за мајка, за братче, за сестриче, за судија, секојдневието се повторува низ песничките, низ овие 21 година, кои што, еве, си остануваме доследни на тоа. Имаме нови работи, тука се Роза Милошевска, текстописец нов, имаме Валентина Златеска, од Скопје се текстописците, кои што се застапени моментално на утрешниот фестивал што ќе биде. Тука се нормално Гоце Симоновски, Лазар Цветковски, Миќо Мики Димиќ, Никола Димовски, Тамница, композиторите, тоа е тимот кој веќе години наназад работа и нормално тимот што добива не се менува. И оваа година фестивалот ќе го води Мила Настеска, која повеќе години е дел од него и досега има испеано седум песни. Дечињата пак велат дека едвај чекаат да излезат на сцена и да запеат. Прво, јас сум Мила Настевска и годинава сум водител, а имам испеано седум песни. Две години сум по ред водител, а разликата е голема од водител до пејач и едното и другото се интересни. Јас се викам Драган Ѓорѓиевски, пеам за моето братче Давор и ова ми е прво пеење и би сакал и уште малку или други години да пеам и не знам, може да биде интересно. Јас се викам Матеја Дудиќ Дамјановска. За што ќе пееш, Матеја? За судија. Зошто за судија? Затоа што сакам многу кога ќе пораснам да бидам судија. Која година по ред пееш? Втора. Фестивалот „Јаболчиња“ опстојува веќе 21 година, период во кој стана препознатлив бренд на градот и фестивалот кој произлегува врвни музички имиња, кои сѐ уште успешно пловат во македонската музичка сцена.